рекла. Во Демир Хисар, таблата на школото не треба да се смени. Не треба да се смени. Или здравствениот дом. Така е. Така. Што на некој Грк во Лариса или во Волос ќе му значи ако ве смените таблата И да му значи, во Демир Хисар? И да му значи, не ме интересира. Нам е битно што ни значи. Лошо одработивме оваа работа, морам да го признаеме. Многу лошо. Да, многу апсолутно, лошо. Значи, и одработивме комплетно на линија на грчките најтврди барања. Апсолутно, значи, одработивме и тоа на таков еден понижувачки, мизерен начин. Па не, ни одработивме, ние одработија. Да. Најдоа само луѓе кои што тоа ќе го екзекутираат. Како ни ги ставија бомбите пред врата, нели? Така ни го стави и предлогот на Апсолутно. Апсолутно. Веќе во пржино се знаеше што ќе се случува. По ДХЛ не испратија и бомби, не испратија и променето име. Значи, све по ДХЛ. Така, така. Тоа беше целокупен еден пакет и јас бев во собрание кога почна пржинскиот процес и кога почнавме да гласаме за тие закони. И се гледаше дека ќе дојде до Мене ми беше идеално јасна целата ситуација. Целата ситуација, затоа и пружав отпор на говорница, ако се сеќавате. Како по бурда. Како по бурда. Како по бурда, шнит. Апсолутно. Гледате, Украина, Македонија, сега прават Србија, ене Венецуела. Значи, дури не се ни напрегаат да го сменат шнитот. Не, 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 американците никогаш не се напрегаат. Гледате дека тие само ја реплицираат приказната. Да, апсолутно. Истата.